По убав асфалтен пат стигнавме до бањите во Пожарско, или на грчки Лутраки. Кога пристигнавме, се чувствувавме речиси исто како да сме во Македонија, затоа што битолчани и прилепчани беа најмногу бројните гости, а и со вработените во бањите без проблем може да се разговара на македонски јазик, со што комуникацијата е многу полесна. Просечната температура на водата во текот на целата година е помеѓу 37 и 38 степени Целзиусови. Водите се лековити и тоа е уште еден од причините зошто ова место е многу посетено од страна на туристите. Овие бањи се препорачуваат за лечење на реума, ишијас, бронхит, дерматолошки и гинеколошки проблеми, како и циркулаторни и респираторни нарушувања. Што се однесува до цените, за користење на еден од базените потребни се 3 евра. Имате можност за 7 евра да добиете право да ги користите сите базени. Добро е што на посетителите им се даваат и лекарски совети, дека се препорачува 30-минутен престој во базенот, а пред повторното влегување во базен потребно е да поминат 6 часа. Во близината на бањите има мали продавници со домашни производи, а во селото има многу убави места, каде можете да ручате, но и да спиете. Цената за едно гиро е 4 евра, а за ноќевање цените се движат околу 30 евра. Ако сакате да инвестирате во вашето здравје и да си поминете убаво, тогаш посетете ги овие бањи. Нема да згрешите.